Денешниот вебинар е дел од проектот кој Nexus граѓански концепт го спроведува под наслов Сајбер хигиена, разбирање на предизвиците за сајбер безбедност како важен дел од основната задача на НАТО за колективна одбрана, финансиски поддржан од НАТО Канцеларијата за јавна дипломатија од Брисел. Целта на проектот е да се зголеми сајбер писменоста и разбирањето на сајбер одбраната како дел од основната задача на НАТО за колективна одбрана кај интернет корисниците и релевантните засегнати страни, како и да се зголеми нивото на дебата за заштита на податоците и препознавање на лажните вести и дезинформациите како еден важен дел за мирот и безбедноста. Мотивот за изработка на овој проект се јави како резултат на брзиот начин на менување на комуникацијата и секојдневниот живот од физичко на онлайн присуство, кои беа предизвикани од светската пандемија COVID-19. Секојдневните активности кои беа префрлени на дигиталната технологија со себе повлекува многу проблеми, предизвици, но и закани, кои го спречуваат ефективното функционирање на работните задачи. За дел од овие проблеми ќе говорат и денешните панелисти. Алијансата треба да биде подготвена да ги брани своите мрежи и операции против растечката софистицираност на сајбер заканите и нападите со кои се соочува истата. Република Северна Македонија е најновата и 30-та членка на НАТО. И ние сме мала држава, но затоа треба брзо да учиме, за брзо да се развиваме и да ја следиме стратегијата и препораките на НАТО. Речи се, сите успешни сајбер напади се базирани на лоша сајбер хигиена. Затоа, препорачено е да поставиме јаки лозинки, редовно да правиме бекап. Сепак, дури и IT професионалците ќе се согласат дека по време кога имаме експоненцијален развој на технологијата и социјалните мрежи, одржувањето на целосна сајбер хигиена представува голем предизвик. Светската пандемија не натера да ја забрзаме дигитализацијата на информацијските системи на државите и јавните институции со цел да понудиме што е можно повеќе електронски услуги спрема граѓаните и бизнисите. За остварување на ова цел, во наредните месеци планирана е соработка помеѓу нашето Министерство МИОА и Националниот центар за справување со компјутерски инциденти МКД-ЦИР во рамките на ЕК за споредување на интерактивни онлайн обуки за сајбер безбедност наменети за административните службеници и раководниот кадар. Во меѓусебно поврзан интернет свет, сите ја делат одговорноста за обезбедувањето на сајбер простор. Исто како што возачите ја делат одговорноста за безбедноста на патот, сите ние ја делиме глобалната мрежа, истата глобална мрежа и затоа мора да ја сметаме сајбер безбедноста како неопходна општествена одговорност. Она што е интересно би истакнал дека од испитувањата кои ги вршевме на јавното мислење, половина од интернет корисниците во државата не прават редовно бекап на важни податоци, 45% не се запознаени со предностите од користење на автентикација со два фактори и над 70% најмногу се загрижени за кражба на лични податоци преку интернет и измами при онлайн продажба и купување. Драстично е зголемено работењето на далечина и од дома и истото воведува дополнителни ризици по безбедноста на корпоративни мрежи. Се појавува потреба од соодветна заштита при планирање на идна мрежна инфраструктура како 5G мрежите. Исто така забележавме и пораст на обиди за фишинг и кампањи кои се карактеризираат со поголема веродостојност и може да се заклучи дека сајбер криминалците, дури и мали земји како нашава, за нив се сфера на интереси и потенцијална злоупотреба. Во овој период забележуваме злоупотреба на интересот за COVID-19 во разни облици, од фишинг кампањи до напади на активисти кои го искажуваат своето незадоволство преку обиди за прекин на достапноста на важни онлайн услуги. Овие малициозни активности ја потврдуваат потребата од идентификација на критичната инфраструктура во државата и воведување или подобрување на законски мерки, препораки и контроли за нејзина заштита.
Дополнително треба да се работи на развој на експертиза во областа на сајбер безбедност. Во март и април оваа година успешно го организиравме првиот национален хакатон надпревар во сајбер безбедност, Cyber MK 2020, на кој над 100 млади на возраст од 17 до 25 години месец дена се надпреваруваа во вештини за хакирање. Наша главна цел со оваа активност беше да ја доближиме сајбер безбедноста како професија до младите, но истовремено и да идентификуваме млади талентирани лица со кои во иднина ќе продолжиме да соработуваме. Заклучок е дека во државата имаме млади ентузијасти кои преку самостојна неформална едукација и интерес веќе имаа напредно ниво на познавање од областа. Но она на што треба повеќе да се работи е организиран државен пристап во градење на експертиза и вклучување во системот на заштита на државата од сајбер напади и закани. Освен образовната дејност, во факултетот има компјутерски центар, каде што се хостираат дел универзитетски и факултетски критични електронски системи, но и национални системи. Например, тука се хостира мој термин, националниот централизиран e-health систем. Тука се хостира е-дневник, националниот систем за водење евиденција за сите ученици во основно и средно образование. Тука се хостира сега новата платформа за далечинско учење. Околу хостирањето на националните системи, да кажам малку повеќе, мој термин веќе 7-8 години се хостира на Финки, уште од почетокот 2013 и е комплексен систем кој што содржи во себе лични податоци на сите пациенти во Македонија, практично на сите жители, содржи сензитивни електронски записи за електронски здравствен запис, electronic health record на секој пациент во државата. И тука се упати за лекување, рецепти, закажување на термини, има зададени терапии, информации за вакцини, за имунизација, за мајчинство и така натака. Тоа е под контрола на Директоратот за електронско здравство при Министерството за здравство, формално. Практично, системот се е развиван од приватна компанија која го одржува на апликативно ниво, на серверско ниво и на инфраструктурно ниво се одржува од инженерите во компјутерскиот центар, каде што се конфигурираат серверите, се оптимизира базата на податоци, се прават бекапи, се организира load balancing, заштита од denial of service напади, заштита од други типови на напади и така натака. Да биде ризикот уште поголем, мој термин е интегриран со други системи, со системот на Фондот за здравство, со електронски здравствени системи на помали ординации и на други приватни болници од јавното здравство, така што иако ваквите системи треба да бидат што позатворени за да се што позаштитени од една страна, од друга страна мораме да имаме отвореност кон примарното здравство, кон матичните лекари, болници, клиники, институти, лаборатории, аптеки и така натака. Има преку 4000 институции кои се интегрирани во мој термин, 18.000 има корисници, преку 30 роли различни имаат тие корисници со различни привилегии, пристап и така натака. 3 нивоа на безбедност има во системот, има безбедност на компјутерскиот центар, безбедност на апликацијско ниво и има third party вендори кои учествуваат, односно е земен систем за заштита од third party вендор. Од друга страна сме свесни за упади, например имаше голем упад во британскиот National Healthcare System, каде што се зедоа податоците на 26 милиони пациенти во Британија, така што ако една Британија може да биде предмет, односно да не успее да ги заштити податоците на своите пациенти, каде што имаме многу по-голема економска моќ и поголеми средства вложени во заштита на податоците, може да замислите колку
е ризикот во Македонија тоа да се случи, а тоа би било исклучително непријатно, бидејќи медицинските записи за пациентите се далеку посензитивни од кои било други лични податоци и поопасни да се објават, да се украдат. Не помалку внимание се посветува и на Е-дневник, каде што има преку 280.000 ученици и наставници, родители. Е-дневник мора да биде отворен кон сите родители и кон ученици да имаат увид во своите оценки и досиеа. Мора да е отворен кон ЕСАРУ системот од кој се влечат информации за паралелки, предмети и студиски програми. Мора да биде отворен кон националната платформа за далечинско учење, значи кон Microsoft Teams и кон Moodle инсталација во националната платформа. Треба да се синхронизира најава со Microsoft и така натака. Значи имаме повторно еден голем систем со многу компоненти, многу модули кои мора непречено да соработуваат на сервисно ниво меѓу себе, а од друга страна треба да се заштитени од злонамерни напади. Тоа, после 2018 при реакредитацијата, свесни за поголемиот интерес за cyber security и поголемиот интерес за cloud computing, насоката мрежни технологии беше преименувана и реакредитирана, надградена и подобрена со содржини од областа на cyber безбедноста и од областа на cloud computing, така што новото име на програмата е Интернет мрежи и безбедност, каде што студентите многу потемелно се запознаваат со основи на cyber безбедност, со етичко хакирање, нормално со базични курсеви како компјутерски мрежи, cloud computing, меѓутоа понатаму мрежна безбедност, информацијска безбедност, има дигитална форензика, има криптографија, дури доаѓаме и до блокчейн технологии, до криптовалути. Еден од аспектите кај што може поинтензивно да работиме и ние и заеднички е токму да се промовира оваа насока, каде што има солиден број запишани студенти, околу 70 на секоја година, меѓутоа имаме насоки каде што има и 280 запишани, така што би можеле повеќе да поработиме на промоција на важноста на овој тип на образование, на овој тип на подпрофесија во областа на информатиката, за да можеме да имаме пул од експерти кои може да се ангажираат потоа како во јавниот сектор, така во приватниот сектор, да ги заштитат и да ги одржуваат тековните критични системи. Се повеќе ќе има сервиси во државата, се повеќе ќе има системи каде што онлайн поефикасно, побрзо и поквалитетно ќе може да се завршуваат работите, дали е тоа јавни сервиси за граѓаните, дали тоа во електронска комерција и така натака, така што потребни ќе се вакви луѓе за да ги одржуваат и заштитат растечкиот број на критични сервиси. Сметам дека сајбер хигиената и сајбер безбедноста не може да биде само дел од образованието во универзитетот, во факултетот и во техничките факултети или само на финките, го треба да биде дел од базичните знаења кои се стекнуваат и во основно образование, па потоа во средно и дури да се направат обиди за доживотно учење, бидејќи сите возрастни општествени чинители, сите луѓе кои што секојдневно користат интернет, плаќаат сметки, си купуваат онлайн, треба да имаат некоја базично знаење и познавање, нели, за базична сајбер хигиена. Треба да знаат да се справат со базични обиди кои релативно лесно се детектираат, како фишинг, мејлови, бейтинг, претекстинг, не знам, тейлгейтинг. Веруваме, видов во, да не потрошам аз повеќе време, колегиве кои се дел од вебинаров, у повеќе детали ќе навлезат во опис на разните видови на напади со кои се соочуваме секојдневно. Треба, например, да знаат луѓето како да воочат еден фишинг имейл, треба да знаат да видат во from полето од кого е таа порака, иако навидум дизајнот изгледа дека е password reset имейл од Microsoft или Yahoo или од Gmail или од
кој било мејл провайдер, каде што ќе ви побараат стариот пасворд и можност да внесете нов пасворд, треба повнимателно да загледате дека сендерот е всушност некој рандом генериран мејл акаунт, иако изгледот на пораката е сериозно изгледа како Microsoftовата порака за ресет на лозинка, всушност не е од нив, туку е од некој друг имейл акаунт кој што ве наведува да ви ги украдат податоците. Свеста за сајбер безбедност допрва треба да се гради, а како дополнителен мотив за тоа секако дека е корона кризата, како што испомнаа претходните говорници. Заканите се зголемија. Google репортира 18 милиони напади преку електронски пораки дневно, поврзани со COVID-19 во почетокот на април оваа година. Ова е еден гајд кој што јас го направив за подигнување на свеста за сајбер безбедноста. И како што можете тука да видите, еве вака да направиме на ситуација. Сите користиме браузер, било кој. Секојдневно се читаме вести, social media, се што прегледуваме. Дали знаеме како знаеме и дали знаеме податоците кои што ги внесуваме дека се безбедни или не се безбедни? На почеток наједноставно, дали комуникацијата помеѓу вашиот Google Chrome или што и да користите и серверот кај што е хостирана страната е безбедна или не е безбедна? Односно, дали хакер ако упадне во вашата, да речеме во вашиот канал, ако упадне може да види вие што правите, зашто зборувате меѓусебно или не може? Доколку на сите веб страни ќе забележите доколку има овај катанец, тоа значи, односно се поседува сертификат и конекцијата е безбедна, наједноставно кажано за нормален јузер да разбери, но доколку не поседува, нема катанец, односно комуникацијата не е безбедна. Од левата страна гледате на веб браузер, нормално ова е страница за тест purposes, за тест цели, се гледа како се внесуваат име, кредитна картица, имейл на страна која што е not secure, односно нема тој катанец. Еве вака, ова е чисто од другата страна е network sniffer, односно апликација која што ги фаќа пакетите кои што се наоѓаат во мрежа. Тука направив еден тест, еве се внесува име тест, имейл, телефонски број и секако на крај адреса. Мислите дека сте ги апдейтирале вашите податоци, но од другата страна на екранот ќе забележите дека со самото стискање на едно копче, хакерот или сајберкриминалецот ги добива сите податоци во хипертекст, односно како ги внесувате. Еве го јузерот, бројот на кредитна картичка, имейлот и така останато. Ова значи дека многу е битно да се внимава каде ги внесувате вашите податоци. Јас ќе ви шернам уште една демонстрација, нормално овие се правени за тест. Да претпоставиме сценарио дека вие сте добиле некој линк да го апдейтирате вашиот Facebook акаунт и вие стискате на линкот, ќе ве замолам занемарете URL-то, зашто ова е само тест, и вие стискате на линкот и добивате на Facebook. Ги внесувате вашите податоци, односно вашиот имейл и вашата лозинка, и стискате на копчето најави се. Она што ќе го добиете е уште еден логин пејдж, ист како претходниот. Тука вие мислите, предпоставам, па добро, можно е да сгрешив, можно е юзернеймот да го сгрешив, можно е пасвордот да го сгрешив, Facebook сака уште еднаш да се логирам. Но она што се случува во позадина е малку поразлично. Односно, хакерот или сајберкриминалецот може да ги види овие податоци кои што вие сте ги внесили. Еве ги. Посебно username field,
ова е имейлот внесен, а ова е пасвордот. Видете, овој пасворд може да се наречи дека така е комплексен, тежок, дека е тешко, не знам колку време треба да се хакира. Затоа добро спомна и деканот, не е многу важно колку голем ќе биде пасвордот и колку комплексен, доколку вие тој го давате во clear текст. Добрата хигиена е нешто што го учиме уште како деца и нешто што го практикуваме до крајот на животот. Тоа вклучува 3 основни принципи: користење на производи и алатки што одговараат на нашите хигиенски потреби, правилно извршување на овие хигиенски задачи и воспоставување на рутина. Слично како и личната хигиена, мора да практикуваме секојдневна хигиена на нашите електронски уреди, тоест така наречената сайбер хигиена. Меѓутоа, да го дефинираме терминот што е сайбер хигиена и каква врска има со нашите компјутери и поврзаните уреди. Сайбер хигиената е упатување на практиките и чекорите што корисниците на компјутери и други уреди ги превземаат за одржување на здравјето на системот и подобрување на интернет безбедноста. Овие практики честопати се дел од рутина за да се осигура безбедноста на идентитетот и другите детали што можат да бидат украдени или оштетени. Постојат две главни придобивки од сайбер хигиената. Првата секако е безбедноста. Во денешниот пейсаж на закони што постојано се менува, поважно е од кога и да се користи рутинска хигиена за интернет, за да се спречи пристап до хакери, интелигентен малициозен софтвер и напредни вируси, заради спречување на оштетување на платоците на нашите компании или пак на самите како индивидуи. Втората придобивка е одржувањето, тоест она што сакам да го кажам е дека компјутерите треба да работат со оптимална ефикасност. Рутините за компјутерска хигиена помагаат да се забележат проблеми како што се застарени програми или датотеки кои што треба да се забележат, да се апдейтираат или да ажурираат или истите да се избришат. Меѓутоа, од страната на компаниите мораме да введеме некои правила заради превенција од такви напади. Според мене првата и основна работа е едуцирање на вработените да практикуваат добро сайбер однесување. Ова може да вклучува поттикнување на добро управување со лозинки, поттикнување на управување на комплексни лозинки, идентификување на тоа кои вработени можат да се поврзат на мрежата, понатаму ограничување на бројот на вработените кои што имаат административни привилегии, правење на резервна копија од вашите податоци или чување на повеќе копии, идентификување на ранливи апликации кои што во моментот не се користат и нивно оневозможување, воспоставување на форма на план за одговор на инциденти, значи што доколку се случи нешто, обезбедување на двојни најави за автентикација, инсталирање на реномирани софтвери за антивируси, значи не користење на некои бесплатни, некои фри антивируси заради да заштедиме на пари, не, многу е битно да имаме реномиран антивирус кој што ќе спречува добар дел од нападите и секако редовно ажурирање на софтверот. Што е фишинг нападот? Фишинг е, или во буквален превод рибарење, е вид на напад кој што се користи за кражба на кориснички податоци, вклучувајќи ги пасвордите за најава, броевите на кредитните картички, останатите лични податоци и дури и кражба на средства. Тоа што се случува кога напаѓачот се маскира како доверлив субјект и ја измамува жртвата да отвори имейл, примателот на мејлот е измамен да кликне на некој злонамерен линк или на некој документ кој што е прикачен во прилог и тоа може да доведе до инсталација на малициозен софтвер, замрзување на системот како дел од напад со ransomware или напад со откуп или откривање на чувствителни информации. Сето ова
може да има огромни поразителни резултати. Како можеме да се заштитиме од методот фишинг? Прва и основна работа за заштита од фишинг методот е потврдување на целата комуникација. Што значи ова? Да кажеме дека доколку ви стигне мејл од банката каде што сте клиент, дека е потребно да ги ажурирате вашите податоци, вашите лични податоци, прво и основно што треба да направите е да исконтактирате вашата банка, да искомуницирате дали тоа они навистина испратиле ваков мејл и им се потребни вакви информации. Втората работа, обрнете внимание на имејлот од кој што е добиена електронската пошта. Што сакам да кажам тука? Дека ако добиете мејл од вашата банка, да кажеме НЛБ банк, треба да се види имејлот од кој што е добиен. Тоа значи дека ако оригиналниот имејл е nlbbank@gmail.com, да забележите дали е тоа вистинското име или може би пишува nlbbanka@gmail.com. Една буква е разликата, меѓутоа е огромна разлика која што може да ни направи огромна штета. Дополнително, при пристигнување самиот мејл, видете логичноста на мејлот, видете го текстот кој што е напишан, дали има некои грешки во самиот текст. Институциите кои што испраќаат мејлови внимаваат на логичноста на текстот и на тоа текстот да биде добро напишан. Затоа сметам дека мора да обрнеме внимание на тоа што е напишано во самиот текст. Дополнително во самиот мејл се доставува еден линк кој што треба да кликнеме, кој што не носи на одредена страна каде што би ги дале нашите податоци. Она што сакам да го советуваме да пред да се кликне на самиот линк со курсорот од маусот да се дојде врз линкот, каде што во тој момент ќе се појави адреса каде тој линк би однел. Доколку има разлика помеѓу таа адреса и адресата на самиот линк, многу веројатно е дека станува збор за измама. Дополнително, ако забележите сомнителни работи и има нешто во имејлот прикачено како прилог, некој документ, немојте да го симнувате тој документ, затоа што многу веројатно е да содржи вирус. Сакам да дадам совети за тоа како компаниите да се справат со овие фишинг напади. Тоа е преку слично како кај сајбер нападите, значи едуцирајте ги вашите вработени, поставете многу спам филтри за препознавање и спречување на вакви имејлови од сомнителни извори да пристигнуваат до вашите вработени. Одржувајте ги сите системи во текст со најновите безбедносни ажурирања, инсталирајте антивирусни решенија, шифрирајте ги чувствителните податоци и забранете пристап на вработените до одредени веб страни. Еден клучен факт што треба да се запамети кога станува збор за нападите фишинг е тоа дека потребно е само еден вработен да се фати на мамката. Значи, да речеме, во една компанија со 1000 вработени, постојат 1000 можни вектори на напад. Без разлика колку пари фирмата да вложи во сајбер безбедност, доволно е едно мало невнимание на вработениот да кликне нешто што не треба и да нанесе огромна штета на компанијата. За крај сакам да ги споменам и податоците на Google, кои што мислам дека се интересни и доста битни за да сватиме сериозноста на оваа тема, а тоа е дека ransomware нападите со откупнина во април во однос на март 2020 година се зголемени за дури 148%. За 38% се зголемени нападите на финансиските институции, креирани се над 1500 домени од 1.1.2020 година кои што во своето име го содржат зборот COVID-19 и одредена финансиска тема. Google исто така објави одредена информација дека над 240 милиони спам пораки се испратени кои што се поврзани со вирусот COVID-19. Сите овие информации ни покажуваат дека сајбер нападите не само што се големи, туку постојано се зголемуваат. Сакам да потенцирам дека
според мене корона кризата придонесе за зголемување на овие сајбер напади, меѓутоа во иднина истите значително ќе се зголемуваат и по завршувањето на оваа корона криза. И затоа сметам дека обуката на вработените, обуката на нас како индивидуи, внимавањето за тоа што кликнуваме, што симнуваме е од големо значење за спречување и превенирање на овие сајбер напади. Добрата хигиена е нешто што го учиме уште како деца и нешто што го практикуваме до крајот на животот. Тоа вклучува 3 основни принципи: користење на производи и алатки што одговараат на нашите хигиенски потреби, правилно извршување на овие хигиенски задачи и воспоставување на рутина. Слично како и личната хигиена, мора да практикуваме секојдневна хигиена на нашите електронски уреди, тоест така наречената сајбер хигиена. За да не завршиме со негативен заклучок дека COVID-19 всушност придонел кон она што е дигитализација на општеството, туку јас би рекла дека тоа е користењето на интернетот, односно зголемувањето на корисниците на интернетот како алатка за информирање, како алатка за работа, па дури еве и во образовниот систем. Споделувањето на информациите, споделувањето на разноразни документи онлайн е централна тема не само во националните, туку и во меѓународната безбедност. Од тука голем број држави ги реафирмираа своите национални стратегии за сајбер безбедност. Нашата национална стратегија за сајбер безбедност и акцијскиот план трае до 2022 и навистина ќе биде интересно да видиме што ќе биде промената во следниот период во акцијскиот план за да одговори на предизвиците кои што ги донесе COVID-19. Целокупната сајбер безбедност не зависи само од институционалните механизми, ами ќе завршам еве и со она што и министерот го спомна на почеток, тоа е и лична одговорност за како и на кој начин го користиме интернетот. Учењето за сајбер хигиена или сајбер безбедност и алатките како безбедно да се користи интернетот треба да навистина да почне уште од мали нозе, за да знаеме дека градиме капацитети, едно побезбедно и посигурно место во однос на користењето на интернетот.